правилник за условите за вршење надзор над непрописно паркираните возила и начинот на нивно блокирање, отстранување и чување. Оваа предлог одлука беше изгласана при денешната седница на Совет во општина Тетово. Советниците се согласија дека за ефикасно функционирање на сообраќајната контрола неопходно е целосно учество на сите надлежни институции. Советникот Зоран Митрески од локалните власти побара писмен одговор кога ќе бидат вратени бистите на тетовските народни херои на градскиот плоштад и дали ќе биде донесена дозвола за изградба на православен храм во долниот дел на градот. Денеска побарав две советнички прашања на кои барам писмен одговор од едноставна причина да имаме официјален став на општината во однос на невраќањето на бистите, иако има повеќе барања од боречката организација и околу недоделувањето се уште на маркица за нов православен храм во долниот дел на градот, која иницијатива трае веќе 5-6 години, се уште немаме официјален одговор. Така да побарав да ги добием на писмено, за да двете иницијативи бидат благовремено информирани за ставот на општината преку мене како советник. Советниците изгласаа одлука за измена и дополнување на тарифникот за утврдување на надоместокот за одржување на јавната чистота во градот. Висината на средствата кои граѓаните треба да ги одвојат за оваа намена ќе остане непроменета. На седницата беше одлучено локалните власти да се вклучат во финансирање на повеќе граѓански проекти, спортски клубови и издруженија на граѓани, како и доделување парични средства за семејствата кои претрпеле материјални штети од елементарни непогоди.